Штип стана ново жариште на морбили. Неделава регистрирани нови 12 случаи. Шестмина од новозаболените се хоспитализирани, а останатите, поради лесната клиничка слика, се лекуваат амбулантски. Со новите бројот на заболени во Штип порасна на педесетина. Најмногу од заболените се над 30-годишна возраст, бидејќи меѓу нив има и хигиеничарка од едно училиште и текстилни работници, извршена е целосна имунизација на наставниот кадар, како и во конфекцијата од каде што се проширија морбилите. Епидемиолозите смируваат, простор за паника нема. Тоа се мерки кои што се преземаат онаму каде што ќе имаме пријавено случај на морбили. Веднаш се врши вакцинација на контактите на морбили, вршена имунизација во училиштето Тошо Арсов и во текстилната фабрика на сите оние кои што имале контакт со заболеното лице. Општата популација, моментално интересот е огромен, значи имаме секојдневно се врши имунизација, потрошени се голем број на количини и се врши набавка и на нови количини поради зголемениот интерес на населението. Според епидемиолозите, најпревентивна мерка за спречување на заразата е имунизацијата на населението. Досега во Штипскиот центар за јавно здравје со вакцина МРП се вакцинирани околу 500 граѓани. И сите оние кои што се родени до 72-а година, очекувано е во голем процент да имаат прележено. Така да тие имаат, доколку е прележале оваа болест, значи морбили или мали сипаници, имаат доживотен и солиден имунитет и немаат потреба од имунизација. Сите оние кои што не се вакцинирани, не се потполно вакцинирани или немаат податок за својот вакцинален статус, подлежат на вакцинација. Со тоа што, почнувајќи од 72-а до 80-та година, сите оние кои што биле имунизирани, ќе се имунизирани со една доза, им е потребна уште една доза да примат. Оние над 80-та година би требало да се вакцинирани со две дози, што претставува потполна нивна имунизација. Лекарите очекуваат бројот на заболени да се зголеми во јуни и јули. Првиот случај на морбили во Штип се појави во февруари, а бројот на заболени почна да расте пред десетина дена, кога морбили беа дијагностицирани кај 10 текстилни работнички, вработени во иста конфекција.